Како би ја дефинирала социјалната правда во Македонија? Па ја социјалната правда ја дефинирам како можност секој граѓанин или граѓанка да ги задоволи своите потреби. Зато би кажал дека Македонија е, има социјална, голема социјална неправда, затоа што имаме рекордна сиромаштва во Европа, околу 9% од луѓето што живеат во Македонија живеат со помалку од 3 долари на ден, меѓународни долари, што е околу 60 денари на ден, што значи практично човека може да си дозвола да купат само храна и млеко, леби млеко за еден ден. Значи тоа е највисока стапка на онаа екстремна сиромаштва во Европа. За споредба само, во Словенија таа стапка на сиромаштва е 0.1%. А од друга страна, значи тоа е тој индикатор, друг индикатор е дека 11% од семејствата во Македонија живеат во станови во кои што прокапува кровот. А две третини од граѓаните во Македонија не може да си дозволат да јадат месо или соодветна вегетаријанска замена секој втор ден во година. И тоа има и број, има многу други бројни такви индикатори. Например, 10% од граѓаните на Македонија од соодветната возрастна категорија не одат на училиште. Стапката на луѓе кои што одат на училиште во Македонија е 90%. Тоа е убедливо најниска стапка во регионот и во Европа генерално. Здравствените трошоци во Македонија се покриваат околу 38% од собствен джеб, што исто така е една од највисоките стапки во Европа. И сите овие индикатори покажуваат дека голем дел од граѓаните на Македонија немаат можност да ги задоволат своите најосновни потреби. И затоа тврдам дека Македонија е екстремно социјално неправедно општество. На вашиот Facebook профил избеговте со коментар дека Фурца во собственост на FD Digital Finance International е одобрена од Министерството за финансии е на некој начин ново во софистицирано лихварство во Македонија. Можете да го прокоментирате тоа и малку поопширно за вашиот став? Па да, тука би скоментирал два момента. Првиот момент е зошто има потреба воопшто од постоење на вакви финансиски, да ги наречеме, институции, а тоа е што луѓето се толку сиромашни и толку очени им требаат пари понекогаш, што се на некој начин приморани да користат вакви услови. Тоа е манифестација на онаа социјална неправда која што ја коментирав претходно. Значи, сиромаштијата кај нас е толку сериозна, оно што се вика ножот е дојден до коска, и заради тоа луѓето се приморени да користат вакви лихварски услуги, и форците и останатите се на некој начин резултат, продукт на таа социјална неправда. Но тоа не значи дека форците и останатите треба да постојат, односно треба да функционираат на тој начин, затоа што каматните стапки, каматите кои што тие ги наплаќат, каматите сватени како вкупен трошок на нивната услуга, се екстремно високи. Например, во тој пример што го напишав јас вчера, што беше преземено од нивниот сайт, ако се задолжите кај нив 10.000 денари и треба да ги на рок од недела дена, ќе треба да вратите по една недела околу 3.000 денари вкупно, што му доаѓа камата од околу 30% на неделно ниво. На годишно ниво тоа значи 30 по 52, што значи околу 1500% камата, што е перверзна ситуација. Во банките каматните стапки, знаете, ги изнесуваат околу 5-10%. И тука причината зашто е тоа така е што институциите кои што се надлежни за ова, пред се Министерството за финансии, но може би и Народна банка и другите институции кои што може би имаат ингеренција во овој поглед, не си ја вршат својата работа како што треба. Форца функционира согласно со законот, тие работа согласно законот, затоа што ја почитуваат на одредба од законот дека каматата не сме да биде над толку и толку проценти, меѓутоа го искривуваат, го извртуваат на некој начин, затоа што не книжат камата, не наплаќаат камата, туку наплаќаат провизии, а тие провизии нигде не се регулирани. Значи потребна е многу подобра регулација на финансиските услуги, затоа што голем дел од граѓаните во Македонија се доведени во ситуација на така наречено должничко робство, запаѓаат во, приморени се да взимат некои такви кредити, такви заеми, и потоа тие заеми заради високата камата ги доведуваат во тоа да плаќат камати на камати, камати на камати и така натаму, и практично ги држат во робство цел живот. Значи, тоа е сериозен проблем кај нас и заради тоа мора тоа многу подобро да се регулира, преку максимизирање, т.е. одредување на максимално ниво на каматните стапки и на провизиите кои што овие институции мора да ги почитуваат.
Пред некој ден исто така излезе еден друг податок, кој што сега исто така би сакал да го коментирам, а тоа е дека комерцијалните банки во Македонија во 2016 година остварили нето добивка од 103 милиони евра. Знаете колку пари се тоа? 103 милиони евра се доволни да се изградат три најсовремени клинички центри, како што во оваа држава не се изграда, не знам, со години никош не практично во самостојна Македонија не бил изграден таков клинички центар. Значи имаме најлошо здравство во Европа од една страна, од друга страна имаме пари кои што банките ги остваруваат онака, заради практично од ништо, од тоа што земаат пари од сиромашните граѓани, т.е. земаат пари од богатите граѓани, ми даваат и на сиромашните, наплаќаат високи камати и остваруваат високи добивки. И на тие добивки банките плаќаат само 10% даночна ставка, данокна добивка. И од друга страна па текстилните работнички или било кој работник кој што работи на минимална плата, плаќа на државата данок од околу 35%, а персонал данок плюс стапи за социјални придонеси, што е наистина една перверзна ситуација. Тоа покажува всушност дека коренот на проблемот лежи во лошата државна регулација. Мора значи има реформа во даночниот систем, посиромашните да плаќаат помалку даноци, по-ниски стапи на даноци, по-богати да платят по-високи стапи на даноци и мора да постои по-голема регулација на цените на финансиските услуги. Можете ли да направите паралела на странските инвеститори, домашните инвеститори и нивниот однос кон почитувањето на работничките права, меѓутоа и експлоатирањето на ефтината работна сила? Па да, значи нема исклучок, сите странски фабрики што ги анализирав, работниците кажуваат дека одредени права не им се почитуваат. И при тоа најчесто спомнувано право кој што не се почитува е мобингот, т.е. работниците се малтретирани, им се вика, подолжи се на психичка тортура, скоро се којдневно и слични работи. Тоа е првото, второто е не им се наметнува да работат за време на викенди или празници, не може да одбиат работниците едноставно. Трето, дури ако работат за време на викенди или празници, тоа не им се плаќа согласно законот. Има дури по-банални примери, например, на луѓе не им се дозволува да одат во ВЦ, ако треба да одат во ВЦ и слични такви работи. Така што, состојбата со работничките права, моја субјективна оценка е дека во странските фабрики состојбата со работничките права е лоша. Меѓутоа, ако направам споредба со домашните фабрики, не значи дека тоа дека во домашните фабрики состојбата е подобра. И во домашните фабрики состојбата е многу лоша, генерално зборувано, особено во текстилните фабрики. Дури може би може да се каже дека состојбата во текстилните фабрики е полоша отколку во странските инвестиции, затоа што таму има уште некои по-банални примери. Например, има пример дека некој работник, некој работничка, заради тоа што шефот не бил задоволен од неја, ја заклучил во канцеларија во некоја просторија и не ја пуштал из него. Тоа е класична, незамислива тортура во денешно време. Ја, например, друг пример е дека работните услови, само на работната средина, е валкана, нечиста. Луѓето работат во прашина, неисчистено, без климатизација, без ништо. Тоа го нема, например, во странските компании, во новите странски компании. Луѓето се приморени во текстилните фабрики да јадат во такви валкани услови, што е исто на банален пример. Има дури други примери дека класични примери на мобинг како им се закануваат на работничките, ги пцујат, ако некоја работничка остане бремена, како што си морала да остануваш бремена со навредливи зборови и слично. Така што состојбата и во текстилните фабрики е прилично лоша, може да се каже дека е дури полоша отколку во странските инвестиции, но тоа не ги аминува странските компании, затоа што не е битно дали една компанија има подобри или полоши услови, битно е дека треба да се почитува законските одредби кои што ги регулираат работничките права, а постојат бројни индици дека тие не се почитуваат и во домашните компании, и во странските компании. И тука според мене главниот проблем е во тоа што институциите кои што се задолжени за овие работи не функционираат, не се вакшат својата задача. Тука пред се мислам на трудовата инспекција и на судството. Во таа моја студија имаше неколку примери за целосен крах на овие институции. Например, трудова инспекција, некои работници били избркани од работа заради наводно организирање на штрајк. Тие се жалат во трудова инспекција, викаат ние не сме организирали штрајк како прво, тоа не беше штрајк, тоа беше прекинна работа. Како второ, ние не сме го организирали тоа. Немаше организатор за тоа, на тоа тоа беше спонтано, фирмата нема никаков доказ дека ние тоа сме го правили, значи ја понесува таа тужба во трудова инспекција со овие аргументи. Трудова инспекција оди во компанијата и само констатира дека се е согласно законот, без воопшто да ги истражи овие моменти, дали имало штрајк или не,
дали, тие, дали постојат докази дека тие тоа работниците тоа го направили или не, што го кажува едноставно дека не функционираат институциите. Понатаму работниците случајно носат на суд, поднесуваат тужба на суд, меѓутоа на некој волшебен начин судските такси, уплатниците за судските такси им се губат заради што тужбата им пропаѓа на суд. И тоа покажува дека судството кај нас не функционира кога се овие работи го прашува. Затоа би завршил со тоа дека е нужно корен на проблемот е во тоа што државните институции кои што се задолжени да ги штитат работничките права не се вршат својата работа.